Навистина ми е жал што имаше таква реакција, но јас во моето излагање ги спомнав сите фактори кои што влијаат на новороденечката смртност. Сакајќи да направиме акциски план за стратегија за сериозно да се зафатиме со решавањето на овој проблем, сакавме да влијаеме на сите фактори за кои што сметаме дека имаат влијание на проблематиката со која што сме се зафатиле. И при тоа се осврнуваме и имаме план за тоа како ќе влијаеме на ниво на гинеколошката клиника во смисла на набавување на соодветна опрема, веќе се започна процесот со набавување на инкубатори, знаете, порано по две новороденчиња беа во еден инкубатор, сега има 16 нови инкубатори. Понатаму имаме план за подигање на нивото на знаењето на докторите кои што работат во таа струка. Со UNFPA започнуваме процес на едукација, доаѓаат стручњаци од странство, од Светската здравствена организација, кои што по светски стандарди и курикулуми ќе ги обучуваат нашите лекари кои што работат на таа проблематика и ќе ги тренираат да бидат обучувачи. Понатаму, работиме и на примање на нови доктори, како гинеколози по општините, така и на неонатолози во родилиштата. Понатаму ги активираме мобилните гинеколошки амбуланти сместени во специјални возила на пациентки кои што не им е, овој, таа услуга достапна. Во таа смисла, воопшто не беше целта некој да се најде навреден, но има еден одреден број на жени кои што првото јавување на гинеколог им е на самото породување. Нема гинеколози во пет општини во државата, а решенијата ги спомнав претходно, како со едукација, примање на нови кадри, мобилните гинеколошки амбуланти и секако подигањето на свеста на жените насекаде низ државата.